Дефект на главната доводна цевка од градскиот водовод во средата предпладне ги остави без вода жителите на Горни и Долни Подлог, Мујанци, Тркање и Бања. Пукањето на цевката се случило во близина на поранешната краварска фарма на комбинатот Кочанско поле, во коритото на Кочанска река. Дефекти на мрежата на оваа локација се случувале и претходно, а причина за тоа е што поради мочурливиот терен доаѓа до спуштање на земјиштето и искривување и пукање на цевките. Од Водовод рекоа дека минатата година поради слични проблеми, жителите од овој дел на општината скоро една недела останале без вода. На местото каде што беше дефектот се гледа дека екипа на комуналното јавно претпријатие Водовод работеше на негово отстранување. Пред нашето доаѓање овде екипата си замина, а дефектот е отстранен некаде околу 14 часот и 30 минути. Во телефонските јавувања до нашата редакција, жителите рекоа дека и покрај дефектот од чешмите во нивните домови се цедела мала количина вода, поради што изразија загриженост оти дошло до навлегување на речна вода во цевките. Од комуналното претпријатие Водовод ја отфрлија таквата можност со објаснување дека немало доволен притисок за навлегување на отпадна вода во цевководот. Освен тоа, по секоја интервенција за отстранување слични дефекти се вршело соодветно внатрешно прочистување на цевките, а вообичаено било во првите неколку часа по нормализирањето на водоснабдувањето граѓаните да не ја користат водата за пиење.